Од јануари следната година побезбедна јужната граница на земјава. Европската гранична агенција Фронтекс планира да ја засили контролата на границите на Грција кон Албанија и кон Македонија поради стравување од евентуално пропаѓање на договорот меѓу Европската Унија и Турција за запирање на мигрантскиот прилив. Истовремено, ова ќе значи и заштита на земјава од можен втор бран на бегалци. Фронтекс во текот на јануари и февруари ќе ја засили граничната контрола со испраќање на уште 60 своји припадници кои ќе бидат распределени долж границите на Грција со Македонија, но и Албанија. Ова е првото зајакнување на силите на Фронтекс за овие две граници од почетокот на мисијата на европските гранични полицајци, што според експертите е показател за зголемените стравувања во Брисел дека Анкара би можела да го анулира договорот со Европската Унија за запирање на мигрантите, што евентуално би создало нов бегалски бран од неколку десетици илјади лица кои би се обиделе да стигнат до Западна Европа по така наречената Балканска мигрантска рута. Според првичните најави кои пристигнуваат до медиумите се дека новите припадници на Фронтекс ќе се склучат во пасошки контроли на гранични премини, но и во патрулирање долж граничната линија, со цел да се спречи илегален премин на мигранти од Грција кон Македонија и Албанија. Уште минатата недела тим на претставници на Фронтекс и на грчката полиција биле во инспекција на пограничните реони. Додаваат дека во планот се предвидува и отварање на уште два оперативни центри на Европската гранична агенција во Кукуш и во Евзони на грчко-македонската граница.